Матурантите од гимназијата Гоце Делчев вчера вечер ја изведоа представата «Тој мое срце лупа за тебе» во режија на Евгенија Петрушевска под менторство на професорката Сонја Тодоровска. Представата е работена според филмот «Лајање над звездите». Присутните во Кумановскиот центар за култура уживаа во представата. Собраните средства на иницијатива на учениците ќе бидат донирани за лекување на малата Теодосија Лазаревска. Професорката Тодоровска посочува дека матурантите своето образование го крунисале со уште една прекрасна драмска представа. Знаењето, хуманоста и креативноста од секогаш биле одлики на нашите матуранти и на големите луѓе. Моите актери ја одушевија кумановската публика со својот талент, сериозност и емоција. Не насмеа, не замислија, не пофалија за секоја лекција, за секој убав збор и за секој ден поминат во училишните клупи. Посебно сум горда на иницијативата која дојде од моите ученици. Сите средства собрани од билетите да ги донираме во хуманитарни цели за Теодосија Лазаревска. Во преполната сала сите срца нека чукаат во ритмот на љубовта, хуманоста, драмата, музиката и уметноста. Сите срца чукаат за Теодосија, изјави Тодоровска. Учениците според неа креираа општествена вредност во локалната заедница. Со креативниот начин на изразување го менуваат светот според вистинските вредности. Предходно, кумановските ученици од гимназијата Гоце Делчев учествуваа на првиот фестивал на гимназиски драмски представи од Србија и регионот и ја играа представата «Нашата коштана». Тодоровска веќе 15 години работи на представи со учениците од гимназијата Гоце Делчев.